Значи, би имале бренд медови, еден би Повелете природно мед да пробате. Нека бачето го потегне жолтото нагоре. Работиме на тоа поле. Почитуван секретар на Општина Центар Герасимовски, почитуван директор на АД Македонска пошта Фадис Реџепи, заменик директор, членови на Управниот одбор, претставници на Македонската пошта, почитувани пчелари, присутни граѓани. Ми претставува особена чест и задоволство денес да присуствувам на отварањето на оваа манифестација Денови на македонскиот мед 2017, на која покровител е Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Од денеска во следните неколку дена, тука на едно место ќе бидат изложени различни видови на медови, произведени од одгледувачите на пчели од сите краеви на нашата Македонија. Пчеларството е една од позначајните гранки во земјоделството, пред се поради големото биолошко значење на медоносните пчели при опрашување на фуражните, индустриските и овошните култури, но секако и поради производството на високовредните пчелни производи, како што се медот, восокот, поленот, прополисот, матичниот млеч и пчелниот отров. Сите овие производи имаат огромно хранливо својство, ценовна вредност и се доста барани на пазарот. Токму поради овие причини, како ресорно министерство, континуирано ќе презимаме системски мерки за развој на пчеларството. Според официјалните податоци од надлежните институции, во Република Македонија има повеќе од 6500 одгледувачи на пчели и околу 234.000 пчелни семејства. Оваа година, од аспект на временските прилики, беше исклучително тешка за целокупниот земјоделски сектор. Неповолните влијанија од временските непогоди што се случија годинава, прво екстремно ниските температури, а потоа сушата, допринесоа сериозни штети и во овој сектор и во пчеларството. Изминатиот период остварив повеќе средби со пчеларски здруженија и организации на кои што бев информиран за моменталната состојба во пчеларството и проблемите со кои што се соочуваат. Како министерство работиме на решавање на сите отворени прашања во овој сектор, како од нелојалната конкуренција, така и до финансиската поддршка. Пред месец и половина, во еден ист ден, исплативме над 2 милиони евра субвенции за пчелни семејства на сите апликанти. Внимателно ја следиме состојбата на терен и ќе преземаме соодветни мерки во корист на пчеларите. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе ја продолжи финансиската поддршка за оваа земјоделска гранка преку мерките за финансиска поддршка во земјоделството и во руралниот развој. Во тек е подготовка на новата петогодишна национална програма за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, во која што ќе бидат содржани идни мерки за развој на земјоделството, вклучително и специфични мерки за пчеларството, како исклучително значајна стопанска гранка. Креирањето на нашите идни политики и мерки ќе биде во насока на развој, на унапредување и создавање на конкурентни производи со висока додадена вредност. Почитувани, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе ги поддржува секако овие важни настани, кои се во насока на промоција на македонските производи, како што е оваа манифестација за промоција на македонскиот мед. Ја прогласувам истата за отворена и ве поканувам на дегустација на македонските медови. Ви благодарам на вниманието.